Натура Терапи. Здравје од природата. Веќе после 30-тата година нашето тело почнува тивко да ни испраќа сигнали дека времето не стои. Болки во половината, вкочанетост при движење, крцкање во колената или рамениците. Почнуваме да се подгрбовуваме, чувствуваме затегање во телото, движењата кои некогаш со леснотија ги правевме, денес се вистински предизвик. А сѐ почесто станувањето, седнувањето, па дури и обичното одење е пропратено со болки. Тука се и промените на косата, ноктите и кожата која се опушта и ја губи свежината. Коските стануваат покршливи и крвните садови покрути. Дали навистина мора да биде така? Дали можеме да се чувствуваме млади подолго? Дали можеме да се движиме без болка? Стареењето не може да го запреме, но можеме значително да го успориме. Благодарение на колаген пептиди, денес можеме да ја вратиме и одржиме еластичноста, цврстината и виталноста на телото до длабоко во староста. А колаген пептиди не е новина на нашиот пазар. Тој досега го промени животот на илјадници наши граѓани, а може да биде и вашето решение за поздраво тело без болки и вкочанетост, поактивен живот и поубав изглед без разлика на годините. Искористете ги ексклузивните Black Friday понуди и набавете го колаген пептиди на неверојатен попуст. Внимание! Само сега, сетот од две пакувања колаген пептиди со вкус по избор можете да го добиете за само 1490 денари. А со оваа Black Friday цена со попуст за само 1490 денари добивате дури и подарок, пакување глукозамин за уште поголема заштита и отпорност на кожата и зглобовите. Денес со нас во студиото е доктор Анкица Станоевска, специјалист по семејна медицина, која ќе ни помогне да ги разбереме промените на телото, кои за жал ги носи стареењето, но и улогата и важноста на колагенот за нашето здравје. Доктор Анкица, добар ден. Истражувањата велат дека колагенот е одговорен за многу од симптомите кои што ги чувствуваме поради стареењето на телото. Зошто е тој толку важен? Колагенот претставува најзастапен протеин кој што всушност се наоѓа во градбата на сврзните ткива. Сврзните ткива во организмот на човекот се застапени во обвивките, би рекла, во рескавиците, во тетивите, во зглобовите, меѓутоа не помалку и во мускулите, во зидовите на крвните садови. Со текот на годините, всушност доаѓа до губиток на овој колаген и до појава на првите симптоми на болки, односно на оштетување на самото сврзно ткиво и појава на укоченост, на потешко движење, меѓутоа не помалку се гледаат промените и на косата, кожата и ноктите. А точно е дека со текот на годините телото веќе не создава колаген и не може да се надомести онаму каде што недостасува? Со текот на годините, можеби до 30-тата година и не се забележува тој недостаток, меѓутоа после 30-тата, а особено после 40-тата година, значително се забележува недостатокот на колагенот во сврзните ткива. Тоа се манифестира со промените, како што реков, на кожата, косата и ноктите, меѓутоа и со појава на проблеми во коскено-скелетниот систем, каде што се појавуваат болки, укоченост и потешкотии во движењето. Многу од намирниците, производите кои што ги користиме или не содржат колаген, или пак го содржат во мали, недоволни количини. Како тогаш да го надоместиме? И покрај тоа што се внесуваат протеини во исхраната, би кажала млеко, месо, јајца, риба, сепак колагенот не се наоѓа во овие намирници. Колагенот се наоѓа во намирници кои што многу малку ги употребуваме во нашата исхрана, а би рекла во денешницата сѐ помалку и помалку. Тоа се коските, изнутриците, рскавиците, меѓутоа тие за жал не се чести во исхраната и токму поради тоа создавањето на колагенот со текот на годините навистина се намалува и затоа се потребни додатоци, односно да го земеме колагенот како додаток на исхраната. Какви промени можеме да очекуваме доколку го внесуваме дополнително колагенот? Што велат истражувањата или пак науката? Да. Науката сепак ги истражува, нели, овие додатоци кои што се внесуваат со исхраната и е констатирано дека со внесување на додатоци од колаген се подобрува навистина коскено-зглобниот скелетен систем, а со самото тоа и сите овие симптоми кои што претходно ги кажавме се намалуваат, односно имаме поголема подвижност на зглобовите, една поголема, би рекла, поголем квалитет во однос на косата, кожата и ноктите, еластичност Еластичноста на крвните садови се подобрува, со самото тоа всушност се подмладува организмот со зимањето на додатоци од колаген. Науката дава јасен одговор: колагенот е најважниот структурен протеин во нашето тело. Но неговото создавање во телото опаѓа веќе по 30-тата година од животот, а неговиот недостиг го чувствуваме насекаде во телото, особено во коските, зглобовите, лигаментите, мускулите и тетивите. Неговиот недостиг го гледаме на кожата. Но денес, тоа што телото не може да го создаде колагенот, повеќе не е проблем. Денес, со помош на колаген пептиди, лесно и ефикасно можеме да го обновиме колагенот секаде онаму каде што недостига. А зошто е тој толку ефикасен и како точно ни помага, ќе ни објасни Емилија Петковска, претставник на Натура Терапи. Емилија, кои се предностите на колаген пептиди во однос на мноштвото производи кои што постојат на пазарот? Колаген пептиди е нашиот најдобар производ, што се потврдува со неговиот состав и со искуството на стотици наши клиенти кои го потврдуваат тоа секојдневно. Прво, содржи Пептан, француски бренд кој е најпознат во светот, што е патентиран и клинички докажан. Второ, содржи колаген тип 1, кој е најзастапен и најпотребен на човековото тело. Трето, тој е хидролизиран, формулиран и лесен за апсорпција. Може ли малку само да појасниме што значи тоа хидролизиран? Хидролизиран значи обработен или, поедноставно кажано, скратен на кратки пептиди кои лесно се апсорбираат во нашето тело. Исто така, јас би додала дека е збогатен и со витамин С, кој го обновува колагенот во нашето тело. Емилија, за мене лично многу важен е моментот на вкусот. Имам пробано разноразни производи со колаген порано и нивниот вкус, можам слободно да кажам, е не само тежок, дури и непријатен. Апсолутно се согласувам со тебе дека најважен е вкусот и аромата. Ние гордо би се пофалиле со четири типа на колаген пептиди: чоколада, ванила, малина и имаме без вкус кој може да се додаде во солени јадења. Како млада и активна жена, постојано сум во потрага по решенија што ќе ми помогнат да се чувствувам и да изгледам најдобро што можам, без да ми одземат премногу време од денот. Бидејќи балансирам помеѓу работата, приватниот живот и личната грижа, ми беше важно да најдам производ кој е и практичен и ефикасен и кој ќе биде моја секојдневна поддршка. Една пријателка ми спомна дека го користи колагенот од Натура Терапи и дека навистина е задоволна. И откако почнав и јас да користам колаген, го најдов токму тоа, лесна дневна навика што носи големи резултати. Мојата кожа стана поздрава, посјајна, косата ми е и поцврста, а ноктите конечно престанаа да се кршат. Освен надворешната промена, забележав и многу повеќе енергија, подобра подвижност во зглобовите и генерално чувство на виталност. Она што најмногу ми се допаѓа е што оваа промена ја почувствував без комплицирани рутини и без чувство на оптеретување. Само мала, убава навика што стана дел од моето секојдневие. Јас не сакам брчки, не сакам да се расправам со нив отпосле. И затоа почнав со колаген пептиди. Си го земав и оттогаш го пијам редовно. Некогаш дури повеќе од што треба, бидејќи навистина е предобар. Го пробав и со вкус на чоколадо, кој исто така е одличен. Косата, ноктите, веднаш си го покажаа својот ефект. Победете ги знаците на стареење. Ослободете го телото од болки и крутост и вратете ја виталноста и убавиот изглед со помош на колаген пептиди. Внесете го колаген пептиди како додаток на вашата исхрана секој ден и почувствувајте ги промените во подобреното здравје и функција на коските и зглобовите, крвните садови, кожата и другите органи. Колаген пептиди го содржи најквалитетниот француски колаген Пептан, говетски колаген од тип 1, кој е најзастапен во телото и може да се искористи за обнова на колагенот секаде каде недостига. Специјалната хидролизирана формула со кратки пептидни молекули гарантира целосна апсорпција и ефикасно вградување на колагенот насекаде во телото. Редовниот внес на колаген пептиди ја враќа еластичноста на рабетниот столб, смирувајќи ги болките и крутоста во вратот, грбот и половината. Ја подобрува густината, цврстината и еластичноста на коските, за подобра заштита од остеопорозата. Ја обновува рскавицата и лигаментите на зглобовите, за движење без болки и вкочанетост. Ја подобрува еластичноста на крвните садови, за полесна циркулација, регулација на притисокот и функција на вените. Обезбедува еластичност и цврстина на кожата, за намалување на брчките. Го подобрува квалитетот и цврстината на косата и ноктите. помага во обновата на слузокожата во органите за варење и помага во заштита на клетките во мозокот и одржување на меморијата. Искористете ги ексклузивните Black Friday понуди и набавете го колаген пептиди на неверојатен попуст. Внимание! Само сега, сетот од две пакувања колаген пептиди со вкус по избор можете да го добиете за само 1490 денари. А со оваа Black Friday цена со попуст за само 1490 денари добивате дури и подарок, пакување глукозамин за уште поголема заштита и отпорност на кожата и зглобовите. А денес со нас е нашиот добро познат йога инструктор Лела, која многу добро знае како функционира телото и како можеме да ја одржиме неговата еластичност и виталност. Лела, знам дека секојдневно работиш со голем број клиенти, и тоа со различна возраст, и помлади и постари. Ме интересира кога прв пат ќе дојдат кај тебе на час, во која состојба се нивните тела, каква им е еластичноста, флексибилноста? Не само што не се флексибилни, за жал, без разлика на која возраст се, помлади, постари, речиси не познавам човек кој не се пожалил дека имаат болки или крутост чувствуваат, дали е тоа на вратот, дали е тоа рамења, кичма и така натака. Колку од овие проблеми, многобројни што ги наброја, се последица на недостигот од колагенот? Или, еве вака поинаку кажано, колку е важен колагенот? Дефинитивно има голема улога колагенот, со годините тоа се намалува и со недоволен колаген во телото не може правилно да функционираат мускулите, тетивите, зглобовите, со тоа и доаѓаат болките и ограниченост во движењето. Знам дека ти лично го користиш колаген пептиди. Дали сите овие проблеми ги имаше ти претходно и колку токму колаген пептиди ти помогна во решавањето на тие проблеми? Јас си започнав со йога токму поради истите причини кои што ги имаат поголемиот дел од луѓето. Но откако почнав да пијам колаген, навистина имам огромна разлика, многу полесно ги правам и оние најсложени движења, најсложени пози, некако ми се подостапни. Навистина се чувствува разликата и од натре и од надвор. Да, и се гледа и од надвор, имаш посебен сјај на кожата. Дали и тоа се должи на колаген пептиди? Секако дека има. Знаеме дека со годините колагенот се намалува. Со тоа се појавуваат и брчки, овиснува кожата, косата онака станува потенка, кршлива. Откако почнав да користам колаген, после две-три недели веќе почувствував разлика, она што викаш, повеќе сјај има кожата, косата ми е некако влакното е поздраво, поквалитетно и дефинитивно ноктите. А кој е твој омилен вкус? Со оглед на тоа што има вкус од малина, чоколадо и ванила, и има едно што малку ми е нејасно, што е без вкус. Кога веќе има олку убави вкусови, зошто тогаш некој би користел колаген пептиди без вкус? Ме интересира како ти ги користиш. Јас трите си ги користам на различен начин и тоа многу ми се допаѓа. Пример, од малина ставам во некое смути. Чоколадното само по себе ми е преубаво, не морам ништо да додавам. А ова што е без вкус, буквално некогаш во супа ќе си го додадам, во кафе ќе си го додадам, бидејќи горко кафе пијам. И ете, има решение за секаков момент во денот. Да, со колаген пептиди вие навистина уживате во прекрасниот вкус. Додадете го колаген пептиди на вашето утринско кафе, какао, сок или смути. Можете да го додадете и на овесна каша, чија пудинг или едноставно подгответе освежителен напиток по ваш вкус. Вие ќе уживате во вкусот, но благодарни ќе бидат и вашите коски, зглобови, мускули и, се разбира, кожата. Со колаген пептиди ќе се ослободите од затегањето, крутоста и болките во телото. Ќе го вратите убавиот и младешки изглед на кожата, косата и ноктите. Ќе го подобрите и здравјето на коските, крвните садови и виталноста на целиот организам. Бидете и вие дел од оние кои се ослободија од непријатните тегоби во телото и знаците на стареење. Не чекајте, оваа понуда е токму за вас. Искористете ги ексклузивните Black Friday понуди и набавете го колаген пептиди на неверојатен попуст. Внимание! Само сега, сетот од две пакувања колаген пептиди со вкус по избор можете да го добиете за само 1490 денари. А со оваа Black Friday цена со попуст за само 1490 денари, добивате дури и подарок, пакување глукозамин за уште поголема заштита и отпорност на кожата и зглобовите. Натура терапи. Здравје од природата.